Македонија. Е, ова е не каков таков, туку горд македонски народ. И не ѕиркај одзад завеси, Груевски, туку симни се доле да си го видиш народот и татковината. Протестиравме, не уценуваа ни претеа. Протестиравме, до дома не следеа. Протестиравме, не газеа, не тепаа. Е, нема да може повеќе. Не донесе на питачки стап. Не само јас, и цела Македонија. Не прелажаа со субвенции, а денар не ни дадоја. Маката не ни ја платија, ги заштитија само своите. Се закануваја, ме притискаа и ме уценуваја да замолчам. Џабе им е, еве пак сум тука. 4 години во Македонија се владее со лаги и манипулации. Вечерва сме тука да ја победиме лагата, да ја соопштиме вистината, да ја искажеме нашата подготвеност да се соочиме со реалноста, зашто само така можеме да ја направиме подобра. А уште од сега најавуваме, без разлика на исходот од самитот на НАТО, без разлика дали преговорите со Грција ќе завршат успешно или не, наша цел е во ноември собранието да се распушти и да излеземе пред граѓаните. Тие, граѓаните, нека одлучат за каква Македонија се. За онаа на власта или за оваа на народот. За онаа привилегираната или за оваа Македонија на обесправените. За Македонија што пропаѓа или за Македонија што напредува. За Македонија што слави порази или за Македонија што победува. Ние сите заедно вечерва се изјаснивме. Ние сме за победничка Македонија. Да живее Македонија! За победничка Македонија.